24 анализа, добро вечер и добро дојдовте. Додека односите помеѓу Македонија и Бугарија ескалираат на надворешен план, а драматичната состојба се чини ја достигна кулминацијата по повлекувањето на бугарскиот амбасадор од Скопје, колку е возможно македонското собрание да го следи примерот на бугарското и власти и опозицијата без ракавици да донесат еднички заклучоци во однос на македонско-бугарските односи, особено порастичките тензии, меѓутоа и престојниот настан од обележувањето на годишнината од раѓањето на Гоце Делчев на 4 февруари, кој што се карактеризира како настан од ризик, од висок ризик, безбедносен ризик за државата. Дали во оваа трка на надворешен план, додека се обидуваат властите да ја смират тензијата меѓу Скопје и Софија, на внатрешен план може да се очекува дека владата ќе стигне до 80 пратеници за да го смени уставот, или пак опозицијата до 61 пратеник да го распушти собранието и да оди на избори, како што најавуваат двете страни. Колку евентуалното влегување на Алијанса за албанците во владата ќе придонесе за да се достигне таа бројка и повеќе е за да се обезбеди кворумот со кој што власта и мнозинството кубурат речиси цел месец во законодавниот дом. Кој побрз ќе стигне до 61, кој до 80 и дали сето тоа ќе заврши на избори. За овие теми вечерва пратеничка дебата во 24 анализа, а гости се пратеници вршчи грб, најчесто се прекршуваат клучните одлуки во државата кои што тие треба да ги гласаат откако партиите ќе ги донесат. Јас сум Душица Мрѓа, велам добро вечер, Сурија Рашиди, Алијанса за албанците, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер. Благодарам што прифативте поканата. Снежана Калевска-Ванчева, СДСМ, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, благодарам на поканата. Благодарам што прифативте. Фадил Зендели Беса, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов. Дафина Стојановска, ВМРО ДПМН, добро дојдовте. Добро вечер, благодарам за поканата. Благодарам што прифативте. Стојановска, сипак и сите вие, она што е клучно е состојбата со Бугарија, денеска пратенички прашање во собранието исто така беше клучна, токму доминираше оваа тема, дали ќе побарате седница во собранието за односите меѓу Скопје и Софија, нешто како што се случуваше вчера во бугарското собрание. Не, ни тоа прашање не е за отфрлање, добро е за разгледување, но добро е да се истакне и моменталната состојба во собранието, а таа дека, би рекла, ќе се наполни точно еден месец, како мнозинството не може да се собере за да се започне со една седница, односно да направи кворум, што е на вистина проблем периодов. Еве, јануари месец уште некој ден ќе измине, како што можевте да видите, немаше ниту една седница со започнување, освен она што беше со една единствена дневна точка на дневен ред, точка на дневен ред во понеделникот. Сето останато или одложено, или воопшто не е закажано. Ние имаме парламент кој што има незавршени седници повеќе од 30%, зборувам за овој мандат. Имаше една седница која што 6 месеци беше закажана, значи од јуни дури во декември се создадоа услови за истата да може да се отвори, така да зборуваме за еден нефункционален парламент во кој што сите теми кои што ние како опозиција би ги начнале, секако дека зависат од присуството на мнозинството, за еве како што нели прашавте дали би иницирале една ваква расправа, секако дека ова е најактуелна тема деновиве и е резултат на нашите предупредувања уште во не така далечната 2017 година, кога предупредувавме дека првиот договор кој што таа прва влада на Зоран Заев го подпиша, се сеќаваме на 1. август 2017, беше договорот со Бугарија, кој што гласеше договор за добрососедство, пријателство и соработка. Ние не гледаме дека барем некој од овие три епитети периодов или еве после јули, кога се подпиша оној предлог за отпочнување на преговори кои што се уште не се отпочнати, дека ние функционираме во духот на добрососедство, пријателство и соработка. Апсолутно, односите се повеќе се вжештуваат, дали тука влијае некој фактор или не, ние треба да имаме институции кои што тоа ќе го испитуваат, а не треба да имаме институции, односно министри, премиер, кои што се однесуваат како спортски коментатори или политички аналитичари, без да кажат што би превзел. На вистина, дали би подржале
Калевска Ванчев, евентуална таква иницијатива со брањењето македонската расправа за односите со Бугарија. Впрочем, како што се случи тоа вчера во Софија и како што нели епилогот беше таа изјава за повлекување на бугарскиот амбасадор. Вака, најпрво сакам да кажам дека знаете, ситуацијата која што е моментална и која што е всушност да дека извесен период или прогресира во делот на односите со Република Бугарија е нешто што навистина е не би рекла само актуелно, туку нешто што сите како граѓани на оваа држава треба да не загрижува и да особено политичарите и носителите на јавни функции треба да бидат многу внимателни и навистина на својата задача и својата одговорност како одредено избрано или именувано лице. Оттаму ние како пратеници во собранието, значи ја сакам и секогаш тоа го велам дека тоа е на високиот законодавен дом, ние сме представници избрани од граѓаните на нашата држава и сите 120 пратеници независно од на која политичка партија, на која политичка идеологија припаѓаат, ја имаат одговорноста пред граѓаните, особено кога станува збор за нешто што се вели национални интереси, нешто што не е побрзано ниту со идеологија, ниту со со одредени политички теми кои што, да кажеме, влегуваат во делот на внатрешна или секојдневна политика. И оттаму само ќе кажам дека вакво едно прашање сигурно прашање, мислам, ваква една состојба заслужува внимание и сигурно да ја дека доколку мислам дека собранието е тоа кое што мора да расправа за сите случувања кои што се поврзани значи со нашата држава национални и нешто вакво сигурно дека би поддржале, но треба да се види во кој форматот, значи за начин на кој што би дискутирале, би го поставиле прашањето, бидејќи знаете не треба да се претвори во арена каде што ние уште повеќе би ги распалувале или разгорувале страстите, бидејќи нашата цел била и ќе остане. Значи секогаш, не сега, овие откако е создадена независната Република Македонија, сега Република Северна Македонија, ние секогаш сме имале политика на добро, да градиме добрососедски односи, да градиме политика на разбирање и на просперитет, особено со соседите, но и пошироко. Да, имало проблеми и веројатно ќе има уште проблеми, но ние треба да бидеме конзистентни во нашиот став, бидејќи, знаете, никогаш огнот со додавање на бензин, а велат не се гаси. Знаеле, бидејќи оние провокации во најмала рака од европратеникот Ангел Џамбаски доаѓаат токму од Европарламентот, бидејќи европратеник, колку може собранието, евентуално нели група за соработка со сите земји со Бугарија да помогне во релаксација на овие односи. И колку нашето собрание, македонското собрание може да чиства во некои такви заеднички заклучоци. Секако дека сите треба во овој период да бидеме внимателни по однос на ситуацијата, тензиите што ги имаме, посебно овие последните денови со нашиот источен сосед. Секако тоа е наш сосед, треба да имаме добри пријателски односи, соседски односи во сите полиња на секојдневниот живот и тоа е неспорно. Но се гледа дека имаме недоразбирање, има теми кои некогаш не одалечуваат од тоа што е заедничко, значи во регион. Законодавниот дом треба да биде институција, е најважната институција во државата, неспорно, каде тука се рефлектираат сите обштествени односи во државата, сите политички партии, чинители на ова држава се вклучени, значи во собранието и секако дека овие важни теми треба таму да се дебатира.
Она што очекувам, очекувам некојаш ефикасно функционирање и делување на институциите. Тоа е многу важно во овакви односи. Дали некојаш ние действуваме, преземаме чекори, мерки на време да ги спречиме некои феномени или некои работи кои можат да не донесат во една ваква ситуација. Некојаш дали сме криви, дали не сме криви, тоа е неважно. Кога веќе влегуваме во спирала на тензии помеѓу двете држави, а за нас е многу важно, знаеме сите, нашиот пат кон Европската Унија и односите со Република Бугарија треба да бидат на многу повисоко ниво од тоа што е денеска, а секако да е многу, многу пониско. Каде е кривицата? Секогаш треба власта да се размисли добро по однос на своите чекори, на своите активности, политики, теми кои тие ги обработуваат со источниот сосед, за да не доаѓаме во ситуација да имаме тензии во кои што може тие тензии пораснуваат на меѓудржавни тензии. Некојаш ако тоа се инциденти, индивидуални, каде може да се локализират, но тоа не е во овој момент случај. Дали почна со една локална тема, еден локален проблем, но прерасна, целава ситуација прерасна во она што некако имаме ладни односи со нашиот источен сосед, а не треба да ги имаме. Не треба да ги имаме и треба сите секако да седнеме. Законодавниот дом секако е најодговорна институција. Владата треба да размисли за ефикасноста, министерствата, чекорите. Но ние во собранието треба да ги дебатираме овие теми и да даваме насоки сите заедно, како политички партии, позиција, опозиција. Сите сме свесни дека оваа тема е сензитивна. Не е само работата на еден проблем што може да се појави сега, него тука се надоврзуваат и многу други теми и проблематики што ги имаме со источниот сосед, а тоа е нашиот пат во Европската Унија. Рашиди, истото. Господин, да ми одговори само на прашањето, па ќе ви дозволам реплика. Предпоставував дека ќе така. Околу прашањето, јас не знам што ќе постигне некаква дебата во собранието. Кога се работи за Бугарија, не треба да имаме предвид дека во собранието сме усвоили неколку документи во основното. Се сеќаваме во минатиот мандат, усвоивме договор за добро соседство со Бугарија. И се очекуваше после тој договор, значи да се средат односите со Република Бугарија. Нели се вика договор за добро соседство, така? Наместо тоа, од тој договор произлегува проблеми разни. Тоа што е обврска на Република Северна Македонија е да ги почитува својот дел од договорот. После тоа, имаме резолуција усвоена во собранието, предложена од ВМРО ДПМН, поддржана од сите пратеници, па после тоа имаме и усвајање на заклучоци за францускиот предлог. Од тој момент мислам дека агендата на европската агенда на Македонија не е веќе во раците на Бугарија, нега во раците на Европската Унија и Европската Комисија. Произлегуваат обврски од усвојувањето на тој предлог француски, а тој услов е дека ние во оваа година мораме сериозно да настапиме во уставните промени, за да имаме можност да ги отвараме поглавијата и преговорите со Европската Унија. Ако стојат тега работите, ја не знам кој ќе потегне уставни измени во собранија за внатување на Бугаријата. Ке дискутираме за ставните, Калевска, Кусо, реплика, предпоставам по тоа саката станост. Значи, два сегмента. Најпрво, значи, мораме да бидеме прецизни. Точно, Джамбаски е европратеник. Но, изјавите кои што ги дава тој, тој ги дава како европратеник, но ги дава во свое име. Значи, тоа не се изјави или ставови кои што потекнуват од Европскиот парламент. И тоа, да, но мораме да го расчистиме заради јавноста. Затоа што не смее да се подведе да тој ја користи својата улога максимално. И би рекла, ја злоупотребува, и тоа веќе сериозно. Можда еве до сега да кажеме дека ја користел, па, но сега веќе е толку очигледно дека тој ја злоупотребува. И тоа најбрутално ја злоупотребува. Но, пак ќе повторам, тоа ниту било, ниту е, значи став на Европскиот парламент, и тој не настапува со изјава, значи, од
која што се базира на заклучок, мислење е став на Европскиот парламент и околу тоа. Беше кажано од мојот колега Фадил Зендили дека значи, за цела ова ситуација треба и владата да размисли какви политики води и во смисла дали нешто допринесува. Секако владата има оние кои што е на власт и владата има најголема одговорност како за политиките према надвор, така и за политиките кои што се водат во државата. Но, мора да бидеме чесни и искрени и да кажеме дека во конкретниот случај што се однесува до односите и надворешната политика према Република Бугарија, значи и према сите, но особено према Република Бугарија, сега конкретно, јас не гледам со што владата допринала или сгрешила. Ние можеме да дискутираме дали секогаш можда најадекватно одговорила и тука да дискутираме и да отвараме дебати. За кој што, јас исто не сум сигурна, бидејќи дипломатијата е многу суптилна работа. И не секогаш она што го гледаме ние како јасно, е доволно јасно. И оттаму не се согласувам со тоа и ќе завршам само со уште овој дел дека проблемите произлегле, дека проблемите произлегле од договорот или пак од резолуцијата која што ја донесовме. Значи, не проблемите не произлегува од договорот за добрососедство. Договорот за добрососедство, кој што е подпишан со држината негова, намерата негова, не може да носи само по себе вакви односи. Уште помалку резолуцијата која што беше предложена или во собранието од колегите од ВМРО да сите заедно ја донесовме или пак од заклучоците. Но овде станува збор за некои политики кои што имаат значи, и историска подлога, па имаат подлога затоа што и во овие две години што Бугарија нема влада, што постојано се случуваат избори и што секако по мене, искрено мислам дека тие се сега свесни дека ние не преговараме веќе со Бугарија, туку со Европската Унија и дека ова се последните моменти во кои што одредени, јас пак не можам да кажам, тоа се одредени структури и за жал дел од нив завземаат највисоки политички функции, кои што се уште очигледно сонуваат некој друг сон и покушаваат, се обидуваат да наметнат некој друга политика. Добро, бурек и од техничкиот премиер од Бугарија доаѓа. Така јас... затоа реков за не жал... Не е само Джамбаски како изолирана... Не, јас реков за жал, значи од официјални луѓе кои што заземат високи, највисоки политички функции. И тоа е она која што е вистина, ние не можеме да побогнеме. Многу кусо, бидејќи не сакам за Бугарија да се претвори дебатата. Има многу прашања на внатрешно. Ние, значи, во собранието, па и во државата, како политички партии, немаме проблем по однос на нашите односи со Бугарија. Не. Сите политички така партии сакаме добрососедски односи, економски, политички. Да. Но имаме тензии со источниот сосед. Значи имаме проблеми што еве источниот сосед ги отвара према нас. Не можеме да бегаме од тој проблем. Значи можеме да бегаме, не. Во таа ситуација и ние влегуваме у калта. Во калта на тие односи. Мора заеднички да ги решаваме. Заеднички да ги решаваме, но секоја се поставува прашањето и ние што правиме. Дали ние на време реагираме на некои ситуации, преземаме мерки, активности, тоа е многу важно. Неспорно е. Исто размислуваме по однос, какви односи треба да имаме со источниот сосед, сите загаме добри односи, да немаме пречки по падот на Европската Унија, но некој едноставно барање од источниот сосед ги имаме. И сега ние на некој начин треба да ги преминеме тие пречки на политички, дипломатија и сите тие инструменти што треба да ги користиме како држава. Туку одредени постапки веќе го надминуваат прагот на барања, не го влегуваат во една сосема друга сфера, што е недозволива. Ама ние сме сега тука во тие односи. Така е. Можеме да речеме дека епа ништо не се случува кај нас. Тие еве даваат изјави, преземаат акции таму активности и го повлекуваат својот амбасадор од тука и ние ќе велиме па ништо не се случува, ништо тука не. Имаме значи проблем. Ние сме дел од тоа. Така е, тука се согласувам и не ми беше намерата да кажам дека ние треба да
Сега ние како собрание можеме да дебатираме, можеме да дебатираме, да даваме препораки, но сепак владата, институциите се тие кои се, затоа тоа е извршната власт. Но кусо и завршувам со тема, бидејќи сте пратеници, да, Джамбазки европратеник има веќе и повици од официјални лица од Европската унија, Европарламентот да се огради од неговите закани, која што вчера стигна како индиректна закана и затентат на председателот Пендаровски. Со да и со не. Очекувам, да, ми кажете, Стојановска треба ли Македонија да го прогласи персона нон грата како што предложи председателот, меѓутоа владата сте и уште не има одлука? Да, јас се согласувам со предлогот на председателот, но тоа никако не мора да значи дека тој ќе ги испере со оваа негова изјава и предлог сите останати негови гафови и грешки, затоа што тој за период од една година се просветли, па се сети на ваташките крволочно убиени деца од тогашниот фашистички бугарски окупатор, а пред година дена се сеќаваме кога кажа дека Гоце Делчев бил бугарин. Инаку да, се согласувам, сведоци бевме и дека владеачкото мнозинство во Европратеник го нарече маргиналец, за кој што нема потреба да се дискутира. Апсолутно не се согласувам дека е така и дека е тоа негова лична изјава. Тој е Европратеник каде и да даде изјава, освен се разбира во неговиот дом или приватно. Но таква изјава, да нема, како што реков, реакција, однос, реакција точно на ова акција, од страна на нашите надлежни институции и представници, точно е дека ние не сме никој од тука вечерва присутниве дипломати, но многу добро знаеме како се води дипломатија. Ако може една Бугарија да реагира вака жестоко на еден настан кој што пред некој ден се случи во Охрид, за кој што просведочивме дека човекот немал ниту бугарски пасош, што да очекуваме ние од страна која што прифати измени во уставот со кој што се откажа од македонските граѓани во останатите држави? Мене се ми е јасно и затоа на почетокот кажав, предупредувавме дека е до ова можно да дојде и сега дојде. И заеднички се решаваат некои работи кои што заеднички сте ги почнале. Оваа власт нас не елиминираше. И во договорот чувме дека и председателот знаел, ја знаел содржината на предлогот на протоколот, ама отпосле чувме. Не елиминираше и сега како заеднички да решаваме. Еве повторно ретерираат или да речам кочат. Немаат став, чекаат да се случи 4 февруари и тој ден ли ќе носат одлука, ако не дај Боже се случи нешто страшно. Рачиди, треба ли да биде Джамбазки прогласен за персона на онграта? Јас нема да надлегувам во тоа, јас пак ќе се враќам во договорот за добро соседство и рамка за решавање на сите проблеми треба да е тој договор. Значи, ако има било што што не е предвидено во тој договор, тогаш значи дека некој не го почитува тој договор. Не мислев на тоа дека договорот е причина за недоразбирањата. Договорот беше постигнат токму затоа да ги реши тие проблеми, но очигледен е факт дека од кога се постигна, се подпиша тој договор, излегува на виделине сите проблеми и блокади од страна на Република Бугарија. Калевска Ванчева, председателот предложи владата на стендбај. Вчера министерот за внатрешни работи кажа дека на 4 февруари ќе се одлучи дали ќе му се дозволи влез на Джамбазки во Македонија. Видете, јас значи само едно ќе кажам. Апсолутно, оно што беше изјавено последно, но тоа е последно, бидејќи не е прв пат од него такви изјави, но ваквата изјава која што буквално значи, алудира на атентат на председател на држава, веќе да не говорам за предходни изјави каде што нели претензии, дали негирање на македонскиот народ, на македонската држава, но ова веќе значи говори за атентат. Е сега, ако тоа не е нешто за кој што ти како држава радиш дека тој не сме и не може да биде добре дојден на територијата на Република Северна Македонија, тогаш не знам што. Но, само едно заради јавноста да бидеме начисто. Терминот бидејќи едноста персона нон грата, персона нон грата. Персона нон грата, што значи во превод значи не е пожелен, така би го превеле,
Тоа е термин кој што се користи во дипломатијата и за протерување, односно да за дипломати кои што ако имат одредени недозволени, државата смета дека имат недозволени активности кои што се во спротивно со интересите на државата, ќе ги прогласи за персона на грата, односно за непожелни и со самиот тој факт е веќе нема да извршуваат својата дипломатска функција во, во државата во која што се пратени. За, конкретно за Џамбаски, и не само за Џамбаски, ние имаме закон ова држава, значи имаме закони кои што дават право на државата на нас во одредени моменти кога ќе процени, има сознание, има проценка дека легувањето на такво лице на територијата на нашата држава е закана по безбедноста, значи е ризик за безбедноста и така натаму, тогаш во истиот секунд може да не му дозволи влез. И тоа е она што јас го очекувам и не само за Џамбаски, туку и за било кој, бидејќи денове слушаме дека имам нашата служба, нашите органи сознанија, дека биле спремни одредени други групи на луѓе да влезат на нашата територија и биле спремни за одредени инциденти. Ако е тоа така, јас не можам да тврдам, тоа се служи, но ако е тоа така, тогаш сите тие не треба да бидат пуштени да влезат во државата и затоа има законски основ. И толку е прашањето. Знаели? Кусиш, нома? Не е проблем дали ќе го прогласиме персона на грата, него дали ќе го прогласиме едноставно. Што со тоа ќе добиеме? Значи не е дека проблем е Џамбаски и нас во Република Бугарија. Има политичари, па и влада, власта комплетна која има ставови и прашања кои се спорни за нас како држава, како институции тука. Ако се смета проценуваат институциите дека со тоа ќе постигнеме нешто. Океј, ако тоа е индивидуално негово повеќе, нема некоја поврзаност со институциите, со... Така. Значи, повеќе е прашање на проценка. Ова за мене, океј, политичко прашање, ќе го прогласиме, европратеники. Но што ќе постигнеме? Дали ќе постигнеме со тоа? Дали со тоа нешто ќе придобиеме од тоа, дека другите политичари во Република Бугарија ќе бидат повнимателни, која ќе даваат изјави? Нема да имаме, да кажам како се... Да, ама, например, ќе елиминираме една можност за провокација внатре во сред Скопје на 4 февруари, например. Ако се процени, така, може да се прогласи, не, значи не е спорно. Он повторно ќе сними изјава на граничен премин. Јас, ако ми дозволите само како опозиција саркастично да поставам едно хипотетичко прашање, бидејќи нели господинот Џамбаски европратеник, дали ние како опозиција и мнозинството на народ кој што беше против подпишување на овој протокол со услови од Бугарија, дали доколку го прогласат за персона нон грата, ние треба да ги наречеме како анти-ЕУ елементи. Толку. Телешко, може би тука има дилема. 15 секунди ке сакате. Па добро, а јас тука би поставила па друго еве прашање риторичко, дали ние ако го направиме тоа од предавници ќе станеме луѓе на народот. Бидејќи до сега сме предавници. Рашиди, до каде се преговорите за влезот на Алијанса во владата? Првин треба да разјасниме два термина. Не зборувам за формалот. Формалните сите велат не се почнати така натаму. Поимот разговори и преговори имат разлика во суштина. Ако сега јас велам дека ќе бидеме дел од власта, може да ве лажам. Но и ако велам дека нема да бидеме дел од власта, исто така може да ве лажам. Значи, сме во позиција на некакви разговори, не само во оквир на власта и пошироко, за потребата за формирање на едно пошироко владино мнозинство во пресред на една година со полн предизвици. Да сме поспремни околу тоа дека не следат уставни промени и треба да очекуваме почеток на преговори со Европската Унија. До тука сме. Значи, преговори значи еден степен подалеку, кога имаш конкретна понуда и околу таа понуда се преговара, после постигнува и на било каков договор, постапката, барем кај нас, со статутот е уредена, дека органите на партиите, на партијата одлучуваат дали вреди Алијансата на албанците да биде дел од власта или не. Ние се уште таква одлука, таква расправа во органите на партијата немаме,
и можам слободно да кажам до денес ние сме опозиција, се односуваме како опозиција во собранието и гласаме како опозиција. Дали добивте, бидејќи рековте, се очекува конкретна понуда, значи од ова да заклучам дека понудата од Ковачевски, Ахмети и Гаши, бидејќи тоа е коалицијски партнер во владата, сте уште немате? Колку што ја знам, до моментот кога разговараме, нема таква понуда во партијата. Велите се, однесувате како опозиција, зошто им го направивте кворумот за вчера во собрание? Да не бевте вие, власт така немаше кворум. Како прво, Алијансата на албанците е самостоен политички субјект и самостојно ги донесува одлуките за настав во собранието. Точно е тоа дека собранието се соочува со проблеми. Парламентарното мнозинство, како што знаеме, број 64 пратеника, но не само последниот месец, како што рече колешката, можам да кажам слободно два месеци од денес, на назад, не сме имали прилика било кој закон во собранието да се гласа со 61 глас, што значи немало присуство на пратеници од мнозинството во собранието. Според ова, значи дека собранието не требаше воопшто да функционира два месеци, но функционираше и тоа со помош на опозицијата, често пати да навлегува и да помага за развивање на дебатата во собранието. Една таква одлука беше и одлуката на Алијансата на албанците во последната седница да овозможи развивање на дебата за одредени точки и ништо страшно нема тука. Се случувало и порано, се случуваше при усвојување на буџетот, кога очигледно дека власта немаше доволен број на гласови внатре, но беше партијата ВМРО ДПМНЕ која одлучи да влезе и да овозможи да помине буџетот. Ние може и да не се сложиме со таквите одлуки на друга партија, но сепак мора да се да ги почитуваме ставовите на другите партии. Уште едно кусо прашање, па ќе продолжиме со дебата за состанатите. Велите понуда нема, дали во барањата, во очекувањата на Алијанса се Министерството за правда, здравство и животна средина или информатичко општество? Јас ми рекол дека чисто се спекулации, такво нешто не е разговарано во партијата и мислам дека се само... Решили веќе излегуваат имиња за можни министри. Значи, нема ништо конкретно околу тоа до ресор, мислам, до делување на ресори, се до дека нема некоја јасна понуда врзозно на што ќе се разговара или би се разговарало. Знаели вчера имавте изјава и рековте дека Алијанса го спасува Али Ахмети од огнините и дека наместо опозиција која што би требало да бара избори со однос на состојбата во државата, таа се наклонула кон власна, меѓутоа тоа е нивна работа, зошто сметате дека го спасува Али Ахмети, а не, например, тоа е нивна одлука за да се станат дел од власта, да земат ресори, директорски места и така натаму? Апсолутно е нивна одлука. Секако тоа е легитимна одлука на секоја политичка партија. Не мислех одлука мотивите. Да, тоа е неспорно. Ние како политичари ги оценуваме состојбите и по однос на тие состојби реагираме и даваме изјава. Мојата изјава не беше мотивирана само од присуството на пратениците на Алијанса да прават мнозинство, што тоа ние како опозиција често пати во собранието сме правеле мнозинство. Значи, тоа е неспорно. А многу теми имаме заеднички мислиме и позиција опозиција и тоа не е спорно. Тоа често се случува во собранието. Значи, мојата изјава беше мотивирана малце пошироко, затоа што има званичници од партијата на Алијанса на албанците кои даваат изјави во таа насока дека тие размислуваат да бидат дел од мнозинството. И тоа не го кажувам ја. Ден пред тоа еден од висок функционер беше на Клик Плюс и изјави дека тие веќе размислуваат на централно председателство да формираат комисија. Тие преговара, разговара, нема да влекувам во тоа. Дека е по однос председател на нивната партија неколку пати се изјасни дека како добијат понуда ќе размислат по однос на тоа. Значи има повеќе утре во 17, значи повеќе такви изјави кои одат во таа насока. И мојот колега дека мислам дека во таа насока и се изјасни се. Зошто и зошто беше мојата изјава по однос и на Али Амети и на Дуј и на сите други. Види, многу често Али Амети, посебно во албанските медиуми, дебати, многу често тој повторувале на изјава дека кај албанците има многу политички партии,
и дека не треба да има многу. Треба да има една во што е во опозиција, една во опозиција или бар да имаме еден блок во опозиција, еден во опозиција. И зашто се случува? Во моментот кога по последните анкети на ИРИ Алијанца за албанците има 4%, 5%, ние имаме 4% како беса. Заедно сме појаки од ДУИ. Заедно сме појаки од ДУИ. И тоа не го кажувам само ја. Во нивната меѓусебна дебата внатре, помеѓу огнените и ова другата група, се условно кажа на Али и Груби, тие цело време ова огнената група вели. Значи, опозицијата стои подобро него што стои ДУИ и Али Амети. Значи, ние сме појаки. Ако во овој момент сме појаки, јас сум опозиционер во моментот, како пратени, како политичар, би сакал, значи, опозицијата да биде појака. И во таа насока ги дава моите изјави. Дали за, не, на некој начин како политичар, дали тие имаат интерес како политичка партија во моментот да влегуваат у власт. Ја како опозиционер размислувам дека би требало да бидат во опозиција, заеднички да десуваме како опозиција и имаме можност и кај албанците да го направиме промената, политичката промена која очекуваме 20 години. Со нивното влегување во власт се ова ситуација се искомплицира. Значи во ова насока беше тоа што го кажав со факти дека тие се чинители кои ги гледаме секој ден. Молам? Со огнените комуницирате? Па ние сме колеги со нив како пратеници, сите комуницираме. Зборувам како, не, зборувам конкретно како беса со групата предводена од Изет Маджиси, во однос на некоја соработка и на будешна комуникација со нив немам. Како пратеници, да, сите комуницираме. Не само со нив, со сите колеги политички партии. Расиди Кусо и одиме на реклами, па по тоа сакам да видам околу понудата. Околу, околу констатацијава дека Алијансата на албанците го спасува Али Ахмети. Треба да се даде одговор од колку го спасуваме ние Али Ахмети. Веројатно се мисли на внатрешните политиките на Алијансата на албанците не се засниваат врз внатрешните проблеми на другите политички партии. Вака, кога се обвинува дека Алијансата на албанците го спасува Али Ахмети, тоа значи дека некој се однесува навивачки према внатрешните игри во ДУИ и така поред. Еве да предпоставиме утре да има воредни избори, овие групации во ДУИ за што ќе се борат? Ќе се борат што повеќе вода да носат во воденицата на Али Ахмети. Значи, Алијансата на албанците е одговорна политичка партија во пресред на една година што не очекува тешки одлуки, внатрешните интереси политички на партијата ги остава на страна за да биде во функција на решавање на битните прашања во државата, а во моментот битно е да почнеме преговори со Европската Унија. Пауза за реклами и продолжуваме со дебатата. Продолжуваме со дебатата во 24 анализа, пратиничка дебата, Дафина Стојановска, ВМРО, ДПМН, Ефандил Зендили, БИСА, Снежана Калевска, Ванчева, СДСМ, Сурија Рашиди, Алијанса за албанците. Господјо Калевска, Ванчева, докаде е таа понуда што ја чека Алијанса? Докаде е таа понуда? Но ова прашање повеќе треба да се упати на главните актери, што би рекла, да. Значи, неспорно е дека се разговара и, знаете како ја мислам, не можеме да побегнеме од реалноста. Факт е дека ни треба окрупнување, ни треба здружување на силите помеѓу за она што значи стратешки цели на нашата држава, а во моментот значи, сме исправени под една единствена и најголема стратешка цел во моментов, која што ни престои е формално отварањето на преговорите, односно отварањето на првите поглавја по завршувањето на скринингот, кој што треба некаде октомври-ноември да заврши. И оттаму, да, тоа се прави, се прават разговори, не е сега овие 10-15 дена, почнати се одредени најави и разговори предходно, но
дали што како ќе се случи, тоа навистина мора да причекаме, бидејќи и во СДСМ, значи и во партнерите со кои што се разговара, значи секад и постојат статути, постои процес, процедура што и како и на крајот, нели, можеме тек дури тогаш можеме на крај да говориме што и како би се испорачало. Алтернатива јасно и гласно кажа дека тие немаат намера да дадат ресор и бидејќи како што велат на тие што им гори под нозе, тие нека се дадат министерство. Дури што, нели, пораки дека... Мислам дека ние воопшто на нашата политичка сцена очигледно дека се уште не можеме да се оттргнеме од една матрица дека да, ние сме сите посебни политички субјекти, но сите екзистираме во оваа држава и сите одговараме пред нашите граѓани како политички субјекти за оно што е заедничко за сите. И оттаму навистина не сакам да влегувам во еден таков наратив. Тоа не е добро. Сепак и со Алијанса и со ВИСА, иако они имаат, тие имаат услови барем според лидерот Касами за поддршката на уставните измени, вие немате 80. Значи ние некој доколку ВМРО ДПМН е. Значи, прво, мислам дека ниту еден од, мислам, не, дали од власта или од од владата или од парламентот или функционери на СДСМ, градин не кажал дека ние веќе имаме 80. Дали се надеваме и работиме на 80? Апсолутно да. И ако ме прешувате дали верувам, јас верувам. Навистина верувам дека ќе го постигнеме тоа. Но, најмногу би сакала да го постигнеме сите заеднички и да не бидат тоа 80, да бидат многу повеќе од 80, бидејќи историјата ни покажа и не научи, се надевам сите, дека одложувањето на проблемите не носи подобар ниту договор, ниту подобро решение. И тука ќе завршам само, еве, нека биде подсетник. 2013-та, доколку председателот Вучич собереше сила да го реши проблемот со Косово, денеска немаше да се најде во оваа ситуација. А тогаш ќе го решеше многу поелегантно, отколку сега. А сега ќе го реши? Да, ќе го реши. И мора да го реши. И тоа е чисто само како една споредба, ама споредбата е адекватна. Становска. Трка до 61 за распуштање на собранието, избори, тоа е пораката што се стига секој ден од ВМРО ДПМН и денеска. Вашиот председател не одговори конкретно до каде е со новото мнозинство, меѓутоа кажа, го парафразирам, како рече, со секој нов ден власта губи по еден пратен. До каде сте вие во вашите бројки? Точно, Ванчева, ние 3 години чекаме нешто да се започне од вас со работа, со инвестиција. Само заеми, ништо друго, и сега сте ставени во еден ќор сокак, каде што очигледно дека Алијансата, барем до ден денешен, мислам дека ќе ја превземе или ја превземе, или зависно од одлуката, улогата на одлучувачки фактор. Но знаете мене што ми е интересно или би рекла како некој феномен. Сите, еве ќе ја вклучам и мојата партија, наназад, откако е осамостојана Република Македонија, сите се залагаме нашата единствена крајна цел е влез во Европската Унија. И еве сега велиме дека тие сакаат да го окрупнат мнозинството, нели единствена цел е влезот во Европската Унија. Ние велиме сакаме да ја урнеме владата, исто така за да влеземе во Европска Унија без криминал и корупција. Но каде тука влегуваат условувањата од типот на нели изјавата на Африм Гаши дека не ги отстапуваат министерските места на Алијанса затоа што имале 15 нереализирани кадровски прашања. Или зошто Алијанса би влегла во коалиција со власта, а гледаме дека власта тоне, а сите велиме дека заради влез во Европска Унија, а исклучиво нели бараат Министерство за правда, за животна средина, за здравство. Значи, не се работи за влез во Европска Унија, се работи повторно за ситно или крупно партиски интереси, но не за она под кое што наслов сите велат влез во Европска Унија. Влез во Европска Унија со оваа влада. Јас не знам дали меѓународниот фактор треба начело да им истетовира дека единствен проблем се криминалот и корупцијата. Значи, секојдневно шлаканиците доаѓаат со тоа. И јас, Алијанса, ја слушнав изјавата на
таравари, дека единствено би прифатиле да влезат, да спасат оваа влада која што пропаѓа, доколку добијат гаранција од премиерот дека обезбедил 80 пратеници за промена на устав. Па зарем таравари се сомнева дека Ковачевски би му дал гаранција? Па тој гаранција и даде на Европска унија и дал дека ќе го промени уставот. Тој нема проблем да даде гаранција. Прашањето е дали тоа ќе се реализира. Да не остане Алијанса повторно излажана. А јас верувам во капацитетите на Алијанса, не само на пратеничката група, но точно кажавте, не име доволна само пратеничката група на Алијанса. Две такви пратенички групи математички им требаат за да стигнат до бројот 80. И денес колегата Халил Снопче, не знам дали го следевте на пратенички прашање, упати жестоки критики до премиерот и до министрите за нивното несериозно однесување по однос на доставување на писмен одговор на поставено писмено пратеничко прашање. Значи, сите велат само заради влез во Европска унија, тоа ни е, така вели 2018 со референдума. Влеговме ли во Европска унија? Прашањето беше дали сте за влез во Европска унија. Уште не сме влезени. Уште ли ќе веруваме на лагите? Имаме ние влада во која што има еден лапсус премиер кој што повеќе изговара лапсуси отколку вистински зборови. Тоа е цела лапсус влада. Имаме влада која што креира нов лик на Мијалков од Алиекспрес. Или го имаме Ковачевски, Заев од Алиекспрес. Уште за Али немаме некој двојник изнајдено. И сега дали Алијанса ќе им помогне на Дуј, или ќе остави во Дуј самите да си расчистат меѓу себе. Ние треба во оваа држава не да се делиме национално. Ние треба да се делиме дали сме за поддршка на криминал и корупција, или сме за борба против истите. Таа е таа поделба. И дана оваа држава сметам дека неопходна и е потребна силна, за жал морам така да се изразам, албанска опозиција. Таа може, како што каже и колегата Фадил Зендели, ја има сите останати освен Дуи, но се додека вакви случувања има на политичката сцена, сето тоа ќе оди само во прилог на Дуи и на незаменливиот Али Ахмет. Велите на СДСМ и треба уште една пратеничка група за да стигне до 80. Колку вас ви требаат пратеници за да стигнете до 60? Во неколку изјави во почетокот на месецот Мицковски велеше дека има сигнали од СДСМ. Тие сигнали во последно време не го слушам дека кажува таа изјава. Ја повлекувале пратениците, сметате ли уште? Повеќе би ја префрлила грижата на тоа што доколку Алијанса во меѓувреме во периодов, еве додека ние преговараме со сите останати колеги, што доколку Алијанса, еве и одстапа место Алтернатива, формираат владино мнозинство, па нели ќе следува реконструкција на влада, дали е Ковачевски убеден дека таа реконструкција на влада би поминала на собраниска седница? А по однос на таа дилема, дали ние немаме намера да користиме методи од типот на киднапирање, пратеници, исчезнување и така натаму, ние разговараме отворено со сите и кажав, единствена поделба која што нова држава и треба е на една страна да се луѓето кои што сакаат да продолжат со криминал и корупција, а завиени во бландата ЕУ и НАТО, а на друга страна да се сите кои што се против криминал. Значи, и со сите и со СДСМ, сакате да кажете, со пратениците? Да, ние кажавме дека и во СДСМ има доста проблеми, тоа е повеќе од очигледно во собранието. Ајде, Рашиди, Каравска Ванчева, па да видиме со... Доста прашања се отворија, на беса, не знам од каде да почнам. Првин, околу криминалот и корупцијата, ставовите на Алијансата на албанците околу криминалот и корупцијата на оваа влада се познати. И мислам дека сме единствена партија од поголемите политички партии која има морално право да зборува за криминал и корупција, пошто нема никакви криминални и корупцијски хипотеки нити од минатото, нити од сегашноста. Јас ги разбирам и колегите од ВМРО кога зборува за криминал и корупција, но нешто најмалку неопходно што беше да им веруваме и ние и граѓаните дека наистина се залажуваат за тоа, требаше барем да се дистанцират еднаш јавно од начинот на владење 10 годишно со премиер Никола Гроевски. Тоа не го направија. Околу рушење на владата, да се навратиме, најдобриот момент да се рушеше владата беше при усвојување на буџетот. Да не се залажам. Значи, една влада која не успева да собира 61 пратеник да гласа буџет, таа го губи легитимитетот и лесно ќе одовме на предвремени избори, но ВМРО ја спаси владата. Значи, не Алијансата на албанците која го спасува владата, нити пак има намера да го спаси Али Ахмети. Али Ахмети, очигледно, има
некаков легитимитет од изборите во 2020 година, има и во позиција, и во опозиција дојд, тие пратеници ги има со целосна легалност, да не кажам легитимитет, а моментот кога се руши Али Ахмети, се изборите. Да не забораваме, помина изборите од 2020 година, тогаш се рушеше Али Ахмети, но за жал, иако беа големи инсистирањата на Алијансата на Албанци да се формира голем блок за да се руши Али Ахмети, партијата на колегата Фадил Зендели не дојде по местото каде се руши Али Ахмети, него да отиде во една друга коалиција. Помина и тоа, добија 4 пратеници на БЕСА и 12 на коалицијата на Алијансата на Албанците и Алтернативата, беа 16 пратеници, пак можност да се руши Дуи и Али Ахмети, но пак тоа не бидна. Значи, околу европската агенда, што спомна колешката Стојановска, морам да спомнам дека во моментот се наоѓаме во таква состојба дека поимите уставни промени и започнување на преговори се исто едно, се синоним. Значи, не држи убедувањето дека можеме да стигнеме до преговори без уставни промени. Еве, тука им даваме јавна понуда и на ВМРО, ако има друг пат, пократок, да стигнеме до почеток на преговори без уставни промени, ние сме тука да ги подржиме. Околу само Куса Дегрисија, да, Зиндели сега, само Куса Дегрисија, имаше Тарабари изјава за Сител дека чека гаранции за 80 пратеникци и дека доколку ги има, ги добиот Ковачевски, ке влезате во влада? Јас немам коментар на таква изјава на председателот, има право тој да се изјасни така, ние не сме разговарале во органите на партијата за такви условувања, кога ќе биде времето, веројатно може ви че го почитуваме. Еве, утре, веќе ви ја закажам со станокот. И мислејте на председателот. Едно што сакам да кажам дека Алијансата на Албанците одлуките ги донесува во органите на партијата и ни сега, ни во минатото, никој немаше ексклузивно право да донесува одлуки самостојно, него одлуките се донесуваат колективно, се разбира, се почитува и мислењето на председателот на партијата. Зендели? Ќе мора да почнам од една дезинформација. Колегата Рашити знае, тој ми е близо пријател, но ќе мора да му кажам дека дезинформира јавност. Од 2020 година, пред парламентарни избори, единствено политичката партија Движење БЕСА се изјасни дека за тројна коалиција, Алијанса без Алтернатива. Само ние се изјасниме. Нити неговата партија, нити од Алтернатива не се изјаснија за такво нешто. Уште порано беа договорени со Алтернатива да настапат заеднички и си направија коалиција Ситер. Значи, тоа беше нивно право. Но, да се рече дека ние не сме били заинтересирани, јавността многу лесно може да се врати назад, пред избори парламентарни, ќе види дека само Движењето БЕСА се изјасни во тоа време дека сме заинтересирани да тројна коалиција тогаш, за да настапиме како требаше да се. Е, тоа е едно праша. Второ, власта има 64 пратеници. И не би требало да има проблем со функционирањето. Значи, не би требало да има никаков проблем. Порано сме функционирали и со 62. Значи, сега 64. Не би требало да има проблем со функционирањето. ЕУ агенда, ќе се согласев ако во моментов ќе се собере 80 пратеници. Ќе имаше можност да се има 80 пратеници, тогаш сето тоа ќе значи окей, 80 пратеници ќе бидат дел од мнозинството и имаме, ги исполнуваме условите за уставни измени. Но не ги исполнуваме. И со влез на Алијанса не се исполнуваат условите за да ги започнеме уставните измени во собранието. Установате ли на ставот датум за избори, а уставни измени? Остануваме на тој став од едноставна причина, затоа што нема 80 во собранието. Ако нема во 80 пратеници во собранието да почнеме уставни измени, која е причината да стоиме и да тапкаме на место? Ние едноставно тапкаме на место. Само сега сакаме да го вклучиме Алијанса во власта, да имаме по безбедни бројки 61 за да продолжи до овој мандат до краја. Значи немаме 80 пратеници. Јас сега не можам да зборувам во името на ВМРО ДПМН, тука е колешката, но пратеник сум во собранието, ги праќаме односите внатрешни. Значи нема од нивна страна спремност во овој момент пред избори тие да даваат подршка за уставните измени. Ако тоа е така,
Значи нема, ние тапкаме на место во собранието. Немаме услови за да почнеме уставни измени. А ние како политичка партија се изјаснивме дека ако се отварат уставните измени, ќе бараме тој процент кај албанците да се замени од 20% со албански јазик. Значи, а, да, чисто. Ако дојде да речеме Ковачевски, вели имаме 78, дали би сакаќи ги даде двата гласа? Па нема. Без не можеме да, да одиме на... на... Ако биде вака, ќе биде така. Нема. Ние се изјасниме дека немаме проблем, ние ги гласавме француските предлози во собранието, значи по тој однос немаме никаков проблем, но нема 80. Ние како беса и тогаш ги гласавме, ми сме рекле дека немаме проблем со внесување на, на бугарската заедница во уставот, го немаме тој проблем, но немаме 80. Едноставно тапкаме на место, цело време тапкаме, полега полега тој процес на скрининг во во септември ова година ќе заврши. Значи, ние тапкаме. Ако нема идеја власта, ако нема план, како да се излезе од оваа ситуација, многу е нормално да се оди на предвремени избори, па да отвориме нови перспективи, дека тие уставни изнемени после тоа ќе се реализира. Хелев Стованчо, ќе ви дозволам, Рашиди, ме ги тоа приеска. Колиш? Хелев Стачика. Значи, ајде се, како рече колега, од каде да почнам. Прво, мака сакам да кажам, навистина ме чуди малце целата оваа реторика, а особено ме чуди загриженоста за политичката судбина на Алијанса, доколку влезе, односно доколку се договори со власта за да влезе нели во, со нас во власт, така, во влада. И тоа навистина не можам да го разберам. Толкавата загриженост, мислам, за друг политички субјект, дека ќе изгуби, дека нема добие тоа, извинете, ама не ја гледам логиката, особено за ниту една политичка партија да се грижи така толку за друга политичка партија. Второто нешто што сакам да го кажам, повторно беше кажано од колешката. Вика, да ја урнеме власта, да одиме на избори, па после ќе одиме кон Европската унија. Значи, не одстапуваме од патот кон ЕУ, а нама тоа подразбира уривање нова власт, значи, односно, избори, за кој, бидејќи да има, ако има избори, предпоставка е дека, или според нивната предпоставка е дека ќе ВМРО ДПМНЕ ќе прави влада со коалиционите партнери и потоа ќе сме оделе на патот кон ЕУ, ќе ги отвараме преговорите. Како? Мислам дека ова е тешка манипулација, бидејќи сосема јасно и на пилињата им е јасно, дека нема друг начин да ги отвориме првите поглавја пред да го отвориме уставот и да ги внесеме бугарите заедно со хрватите и црногорците в устав. Значи, јасно како бел ден. И ова сега, ваквиот наратив, извинете, ама е крајно несериозен и крајно манипулативен. Тоа дека власта нема мнозинство и дека ние се соочуваме со обструкции, се соочуваме со проблеми, се соочуваме некојаш не можеме по неколку дена да изгласаме дневен ред. И тоа е факт. Но едно ќе ви кажам, со сите ти обструкции, власта повторно, ако се вратиме назад, што све успеа да донесе, како? Законска рамка, и ковид беше, и други кризи, значи, успеа некако. Да, точно, и во тие имало моменти, сериозни моменти, кога и ВМРО ДПМНЕ и останатата опозиција влегле и подале рака. Но факт и тоа де е дека за одредени клучни прашања не се изјаснува. Е сега, нека цени народо, дали ова е за ваквата ситуација подразбира неминовно одење на избори или пак треба нешто друго, и тука не говорам само за ВМРО ДПМНЕ, туку говорам за сите политички субјекти застапени во парламентот, говорам за опозицијата, дека не е време за теснопартиски интереси, не е време за предремени избори, ни случајно, ќе ги имаме за година дена, и мислам дека тоа не е долг период, ниту пак е време да калкулираме и да говориме со речник на обезбедете 80, па ние сме тука ќе ве подржиме.
извинете, ама ако тргнеме така, тогаш зошто јас да говорам дека имам партнер кој што е кооперативен? Не, тогаш не сте партнер. Бидејќи ако јас треба да ги обезбедам 80, зошто ќе ми сте вие тогаш? Имам уште 2 минути. Знам дека сите сакаат. Сам, и да бидете сите многу парламентарни. Ајде, се е легитимно. Разреди кратко. И да... Можам одговор на колегата Зендели. За 2020. Кога се отвори дебатата за тројна коалиција во првата емисија, нивниот генерален секретар првија одби понутата да биде во иста коалиција со Алтернатива. Мислам, тоа треба да се сечува. А друго моје прашање, не мораше да се во коалиција со нас, зашто не излегува сами на избори да имат тројца, четворица пратеници, па после, заедно, после изборите да сме во заедничка коалиција. Не е пак точно. Само Централното председателство на БЕСА се изјаси за тројна коалиција. Мојот колега го знае тоа, ама окей, сака тука да се изјасни. Сега сака да се изјасни. Тој сиджир на манипулација дека, ама знае, дека еднаш не сака БЕСА, друг пат не сака. Лично тој знае дека не е така. Знае дека не е така. Однос нова. Значи, ние сме политички партии во Собранијето. Не можеме да манипулираме ако сме засегнати со односите позиција-опозиција, колешка. Како манипулираме ако ние како пратеници, како групи се засегнуваме за односите позиција-опозиција? Не можеме да бидеме манипулативни. Е сега, 80. Секако дека е одговорността на власта да ги обезбеди. Да најде начин да комуницира, да дебатира. Дали ќе најде, тоа е друго прашање. Ја, моето мислење кажа дека во моментов не гледам таква клима во Собранијето. Само се изнази по оно што ја го гледам во Собранијето. Дали ќе има утре, задутре, не знам. Сараска? Јас исто останувате на тоа дека не гласате за уставни измени? Да, останувам и затоа се чудам колешката Калеска Ванчева вели редовните доаѓаат за година дена. Па зарем за година дена мале периодот вие да оставите државата да тапка во место, а свесни знаете дека немате 80 пратеници. Не случајно ние ве повикувавме уште во септември да ги доставите на дневен ред уставни измени. Велевте во март. Велевте во март. Сега председателот на собрание кажал во јуни. И велите, предупредувате, единствен, нема друг начин за отпочнување на преговори. Па кој го прифати тоа? Зошто го прифативте тоа? Зошто го прифативте тоа? Кој ви даде таков кредибилитет, вие така во име на сите нас, да кажувате дека ќе го смените уставот? Ние ви велевме да не прифаќате ваков услов. Ако е така, оставете ме да докажам. Ако е така, зошто тогаш, оставете ме да докажам. Зошто тогаш оставате условот прв да се реализира промена на устав, па после да отпочнат преговорите. Ако повеќе нема да следат други уцени условувања, тогаш нека биде да завршат преговорите, па да се променат уставите. Тука се гледа дека ви играте со двојни аршини и кон вашите коалиционни партнери, кон сите колеги во собрание и кон меѓународниот фактор. Нема уставни значи, измени во овој парламентарен состав. Имате проблем со влезот на бугарите во уставот со сите. Или имате проблем со тајминкот? Или имате проблем да се случи тоа кога е СДСМ на власт? Или треба да се случи кога е ВМРО на власт? Очигледно сакавте да изгуби мојава порака последна, па ми се вметнавте во збурно. Се надевам дека гледачите ќе ускат да слушнат што сакав да кажам. Така и тоа како е така. Не останавте, значи, нико... Благодарение на вас сме во овој чорсок. Уценети, понижени и без никаков излез со вас ако продолжите. Ви благодарам што бевте гости во 24 анализа. Почитувани, ви благодарам на вниманието.